Здраво, јас сум Влад. Работам како персонален тренер во Goal Gain. Ви нудам персонален тренинг во Охрид и околината. Тренирам во природа и тоа го правам откако започнав да работам во Goal Gain. Можам да ме тренирам во било кое време. Студирав физиотерапија и имам завршено 12 неделен курс за техники за трчање. Тренингот е според принципите на Goal Gain за високо интензивен интервален тренинг. Ако ви е потребен персонален тренер во Охрид и околината, контактирайте го Goal Gain. Мотивиран сум за да започнем.